Okej, zdravo na site, počnete djive i dobrodojdete na današnjata panel diskusija o gledalo ili son. Ja sam Neal Raimi, projektna menadžerka od forumZFD i zajedno su Drim Festival ja implementiramo filmskata programa sa očuvanje som i natoto. Причината зошто ја имаме ова програма е бидејќи сите сме сведоци на некои паралелни едноцентрични наративи како последица од конфликтот во 2001, но и пред тоа, па ние од форум преку различни проекти од различен формат се обидуваме да иницираме диалог помеѓу заедниците во нашата земја. Освен многобројните иницијативи за градење на мир и мировно образование, исто така сметаме дека филмот може да биде одлична основа за дискусија и моќна алатка за градење на мирот и донесување на приказни од или за минатото до поголемата публика. И баш затоа ја имаме и ова панел дискусија со нашите говорници кои сакам на кои сакам да им се заблагодарам што прифатија да споделат нивно искуство, исто и на Артан кој ќе не води низ овој процес и ќе го модерира настанот. Пред да ја дадам збор на Лидија од Дрим Фестивал, сакам да напоменам дека на овој настан е присутен и директорот на форумZFD програмата во Македонија, Винсент. Винсент, would you like to say greetings? Hi. Добро вечер, Мирн Брама. That's all I have to say. Have a nice talk all together. I'm happy to be here. Thank you, Vincent. Ја не би одземала повеќе време. Лидија, повели. Фала ти, Нел. Фала ти за прекрасниот вовет. Здраво на сите. Значи, јас сум Лидија, дел од организаторите и основачите на DreamShirt. Сакам да им се заблагодарам многу на говорниците, на нашите учесници во дискусијата, но исто така сакам да им се заблагодарам нели на Винсент и Нел на форумZFD, кои што до сега ни дадоа неизмерна поддршка и навистина прекрасно, имавме прекрасна соработка. Многу ми е драго што го започнуваме фестивалот со оваа дискусија. И како што веќе знаете, нели фестивалот започнува денес, може да го следите на нашиот вебсайт. Ќе ви го испратам подоцна во чет, каде што ќе може да ги проследите ден по ден филмовите од нашата програма. Исто така ќе може да гласате на Facebook страната за вашиот омилен филм, доколку нели си имате. Сакам исто да напоменам дека само корисниците на интернет мрежот на територија на Македонија ќе може да ги погледнат, така што оние кои што се надвор од Македонија нема да можат, за жал. И сега би сакала само на кратко да ви објаснам кои ќе бидат оние технички работи околу преводот, бидејќи имаме моментално симултан превод од албански на македонски и македонски на албански. Значи, оние кои што имаат инсталирано таа верзија 3.5.1, ако не се лажам, ќе може долу во опциите, веднаш до Reactions, има опција Interpretations, каде што може да си изберат нели на кој јазик сака да слуша. Доколку се зборува на албански, за да имате превод на македонски, ќе може да кликнете Macedonian. Бидејќи сега сте во на опцијата Off, кога се зборува на албански, вклучувате македонски. А кога се зборува на македонски, оној кој што сака да слуша на албански, може да си кликне опција Albanian. Ете, тоа е тоа од моја страна. Ви благодарам многу уште еднаш. Сега може Нел, може би да го преведеш ова на албански. И подоцна му го отстапуваме нели зборот на Артан, кој што ќе продолжи да води дискусијата. Фала, фалимендерет. Пра, си супермен, дот кет прктим еден джун шчипе, прктим симултан, пара то че тун та ден джун панел дискутиме джун шчипе, мун та зједен опционен пошт афер реакшн, тек интерпретейшн на албенијан, джад кос че флитет джун Македоне, де а што мун та ден джун дискутиме на шчип. Артан, урдеро. The floor is yours. Океј, добро дојдете на сите. Дома ми се Сергејев. Ја ќе продолжам на македонски. Кој истиот, било кој момент кој некој треба
da se prepravam na albanski, nema problem, nima para. Podrška na bilo koji jazik. Znači, na početak sam vam da se zablagodaram na gostite naši, koji prihvatio da bidat prisutni, da diskutirat na ova debata koja od sami od početak saham da da vramam vo ne toliko formalni rame. Тоа значи дека сакам повеќе да се фокусираме на самата содржина, отколку на самиот формат на кој се изведе целата оваа дискусија. Исто така ги охрабрувам другите учесници на овој настан, неформалните поканети гости. Исто така, кога ќе биде после првиот ред на неколку прашања да се вклучат со нивни коментари, гледања и прашања. Нема да трошам, како што реков, ако сакам да биде овој дел поинтересна живописна дискусија, а нема да трошам многу време со представување на нашите гости, бидејќи се надевам од листата на луѓе учесници други кои се тука, дека ги знаат. Накратко да кажам дека тука вечерва се нас е Марија Апчевска, режисерка, млада, но и во секое прашање кој им го поставам иницијално на нив, ќе има и дел од нивно представување, бидејќи прашањето се врзано, сите прашања се врзани со нивната работа. Осем Марија Апчевска, исто друг режисер, ни е Сергеј Георгиев, исто од Скопје, но вечерва ни се јавува од Барселона. А со нас исто така е Ветен Нурколари, кој е еден од уметничкиот директор на Докуфест во Призрен, исто така и фотограф и еден од иницијаторите на Докуфест во Призрен. Исто така со нас вечерва и Небојсе Јовановиќ, кој е режисер и продуцент и организатор на фестивали. Фала ви на сите уште еднаш. Јас не би трошал многу време, само може би кратко на почеток како мала инспирација би нафрли концептуално зашто оваа панел дискусија ја нарековме огледало или сон, бидејќи таа се однесува на филмот како алатка за сон чување на суминатото, а и замислување на иднината. Од таму огледалото се коше нешто што нас не соочува со сами себе. И филмот кој третира теми од соочување со некој травматско блиско конфликтно минато би значило дека игра улога на некакво гледало, но тие секогаш имаат и потенцијал да предскажат или да отворат визија за нешто подобро во иднината, значи подобра општествена визија за иднината, затоа на тој начин и ја насловивме оваа дискусија. И овој разговор е покана за искрено и безкомпромисно навлегување во секогаш веќе полемизирани и критички теми за лоцирањето, мотивот, ангажираноста, целта и функцијата на филмската уметност денес. Од турака директно се отвара доста прашања, мислам дека за време на оваа дискусија ќе ги покриеме, а тие се врзуваат, се однесуваат на разграничувањето помеѓу филмот, како алат, како ја се бави со такви сензитивни теми и неговата манифестација како провокација или како еманципација. Веќе пред да почне овој разговор, Сергеј почна полемика на таа тема и бараше да се разграничи користењето на поимот провокација и на кој начин мислиме дека филмот провоцира или што е мотивот на одреден филм, ако се стреми да провоцира, дали е тоа негативна или позитивна особина на одреден филм. И се присутната дилема или прашање која секогаш тука е дали филмската уметност треба да го чека подобниот обштествен момент за да отвори тешки прашања. Тоа би значило дека кога веќе прашањата се решени преку другите полиња во обштеството, другите уметнички, културни, политички, книжевни форми, тогаш филмот на некој начин само би следел. На крај би превземал веќе реализирани цели, не само би ги пресликал преку големото белоплатно, или пак сметата, наши честници, дека филмот треба да предочи. Бидејќи едно филмот е уметност која на многу суптилен начин ги врежува различните форми на уметност и може да има многу по-јака порака развиена, естетска и комуникабилна, но и политичка и дискурзивна. Подолго толку јас нема да правам вовет. И бидејќи Сергеј веќе почна полемика со мене онлайн, пред да почне овој настан да се стрима, би почнал со него, бидејќи веќе мислев на тоа. Може да одговориш на прашањето за колку филмот провоцира, токму преку моето прво прашање за тебе, кое се однесува за твојот скорошен филм Краток, кој се вика Јас не сум Игор, и еден од филмовите кои се бави со таквото тешко секојдневие и предрасуди и омраза во нашето општество.
И дали твоето препознавање на оваа тема беше резултат токму од твоето секојдневно искуство во државата и ти тоа го препозна како нешто што го живееш и сакаш да го адресираш, или пак тоа е резултат на онака подистанцирана обсервација, истражување што е било важно, што функционира во општеството. Сакам да прашам дали тоа е живеано нешто, живеано искуство, или пак е повеќе планирана идеја дека сакам да влијам на тоа. Мислам, тоа не е важно исто така да збориме колку нашата работа како филмаджи е врзана директно со нашето искуство, или пак, иако немаш такво искуство, може од некоја странична позиција сепак да влезеш крон преку процесот на развивање на идеја и концепт за филм, ти сепак искусуваш одредениот проблем кој го третираш. Ова ли, Сергеј? Окей, фала ви многу уште еднаш на поканата и на Dream Short, фала на Артан, Винсент. Нема да се представувам за тоа што веќе добро мислам дека ме представи. Вака сега, многу прашање ми постави, така да ќе почнам да зборувам, па мислам дека ќе одговорам сите, ако не ќе одговорам, можеш да ме вратиш во било кој време на било што. Најпрво, јас кога тргнав да правам, да го правам овој филм, да го пишувам сценариото, немав на почеток немав првична идеја да се бавам со некаква етничка тема. Туку идејата ми беше, ме интересираше идентитет како поим од многу аспекти, од филозофски, од општествен, од теолошки аспект. И мислам дека идентитетот е нешто што е убава работа, меѓутоа во исто време може многу да ни одмогне кога заради тоа со кое што се идентификуваме, влегуваме во некоја група, во стадо, во јато, и таа група не го зајакнува нашиот идентитет, и кога ќе ни го зајакне до тој степен што почнуваме да се ограничуваме од други типови на луѓе групи и да ги мразиме истите, омаловажуваме или на било кој начин деградираме, па дури и да ги гледаме како нешто поуспешно, повисоко, подобро, самата таа, само тоа не оддалечува и не прави конфликт помеѓу било кој две групи. Не мора да е тоа некоја етничка група, може да се било кој две групи. Моментално се во Америка се случи, да бе во Америка може ке правев за белци и црнци, ке беше расна група, може ке беше филмот за геј и стрейт, може беше за мажи, жени, било кој две групи може да не направи, ако многу ни е јака идентификацијата, да не направи да имаме негативно чувство према друга група, така да мојот филм во суштина се бавеше за тоа и се бавеше со ослободување од тој некој идентитет кој што толку многу не држи во нека корупка, во некое јајце од кое што мојот лик сакаше да се скрши и искочи. Или не сакаше, меѓутоа му се случи тоа. Така да, добро, малце ке ти овако интервјуна, пошто ти збориш, многу е релевантно тоа прашање. Зашто тогаш етничкиот идентитет беше избор, бидејќи тој најинтензивен и најприсутен? Да, затоа што тој е најприсутен кај нас. И за тоа што, да, како сум бил мал, сум имал случај каде што сум требал да одберам дали ќе бидам со групата со која што мрзи албанци и прави конфликти со нив. Сум имал случај кога сум бил нападнат од албанци без никаква причина. Сум имал различни случаи кои што сум ги пуштил во минатото за тоа што за мене не биле, не ми го изградиле мојот карактер, не биле толку многу јаки. Меѓутоа, сум приметил како кога сум растал со некои луѓе што биле покрај мене од детството заедно, денес имаме комплетно различни светогледи затоа што они можеби како деца одбрале друг пат. Добро. Добро, значи во филмот гледаме една конкретна историја на еден многу индивидуализиран стари историја. На некој начин точно многу добро е да многу подобро филмот комуницира кога има таква директна идентификација со лична иднина и лично искуство на еден одреден човек, но филмот недостасуваат на пример други елементи, можеби поради тоа што е краток филм, не може све да се опори во краток филм, но на пример кога би имал повеќе
повеќе простор во филм кога би ви снимал на иста тема или тој филм би го снимал во долгометражен филм. Дали би ги опфатил другите институции, не само државни, други обштествени институции кои влијаат врз јавнење и произведување репродуциране на таквот интензивен етнички интензитет? Абсолютно, да. Да. Би го имплементирал многу аспекти истиот конфликт, дефинитивно. Окей, и сега прашањето кое го почна и не го оставил в одговор уште. Зборуваме за филм кој провоцира и еманципира. Која е разликата за тебе? Дали мислиш дека провокацијата е секогаш позитивна или секогаш негативна, дури дали може да произведе негативни ефекти? Да, ти го постави прашањето претходно, тоа што мислам дека да може да има и провокативна, позитивна провокација, да ме провоцира да направам нешто добро, нели? И тоа е некаква провокација за акција. И мислам дека еве конкретно ќе го земам мојот филм, тоа што за сега зборувавме за истиот, филмот не беше наменет да провоцира никого. Напротив, беше наменет да може би еманципира, ако воопшто ги го делиме на таква, немав таква намера, меѓутоа ако ги делиме на овие две, да, имаше повеќе намера да еманципира, отколку да провоцира. Меѓутоа, имаше луѓе кои што најдоите како провоцирани од филмот и од темата. Се не само од филмот, него ни гледаа филмот, се најдоа провоцирани од самата тема, што се ја земал да работам. Добро. А во вториот сет на прашање, дека се навратиме уште по-конкретно на ефектите на тој филм и на твоето искуство со понатамошниот импакт и фидбек и коментари кои се изведат од луѓето и од публиката во Македонија, сега ќе се префрлам кај Ветон Нурхелари. За тоа можете да стиснете, како што се објасни на почеток, на interpretation од ов да се ставите на Македонија, бидејќи ја ќе продолжам да зборам со Ветон на албански. Ветон мирен брама. Фалим дерете да ни хер. Чипра нове, тие што мене, клетам бе анмјут. Мин рама, Артан, мин рама. Фалим дерете да втесам, аш мерци. Фалим дерете да прани мин рама и оте, че CHPS ти ивенте онлайн, без тој че ја ме доку фести вијат, ке че ен шум ивенте онлайн. Пран да ја да ни хер, фалим дерете, че прани нове, еде нига. Диетро и Венде, че ги мар пиес. Тие нин гајцеторот, организаторот, директорот тој стих и докуфестен призен, да пранде, кога ми пиде, че кажат, па ма тепер ме чешсине жанрове, да чешсине арти стихи, да активитете, да арти кинематографик, да вече еште лидо ме првуен тоа на дериптанишмент и еда и нагажувам докуфест, кој диете, че ја дар еда European Film Academy, шо че ќе законишт ќе сите ми тхален на предур шум филм. Прандајн като... Ми автушам. Ми автушам. Прандајн като, че га тоа чин да мира документара да филма артистик, че тоа што чеш се дијш ме тхалюар сафармен, вечеш на контекст балканик. А мун флясам се ха далим че не контрибутим че ебон филми артистик да филми документар. Прешкав се, а дара тиер ја че поне дред пред ред ме продим не конкрет филмове, по тиер ме садиме продукцион, ме садим. Ми ебо прешкав се теми професионализми там на тепер, че вон коментојат жанре, ве цили ме хтој жанре, аш мај прештачен пр балафичимин мет калуорен, да амон сон басе филми документар, ни идентификим мад ред пр дред ми пр воен колективе шешор, сепса ај на офрон ни нарацион, та пандер ме цуар пр мес фикционит, оте скриптит пара прегадитор, дуиша. Он ме не че ошта што, Jo, vetëm për shkak që mu më vjen me pa shumë a shumë filma dokumentar se sa filma fikcion, po qashtja e balafaqimit me të kaluarën edhe filmin, mendoj që filmi dokumentar është një medium për mendimin tim pak ma adekuat se sa filmi fikcion, edhepse nuk përdu me nda këtu me thënë që është maj mirë, apo nuk është maj mirë, sepse kemi filma në të dy zhanre që miren në mënyrë të hatashme me balafaqimin e të kaluarës, edhe ndoshta mujmë i përmendit ku më vonë.
Diçka po sidomos kontekstin e Ballkanit, edhe në atë se sa është prodhu filma, edhe çfarë filma janë prodhu, edhe cilat filma janë janë marrë me ballafaçimin e të kaluarës, mund të numërojmë një numër të konsiderueshëm filma dokumentar këto 10-15 vitet e fundit, sidomos 10 vitet e fundit dhe pak më pak filma fikcion. Prap, nuk nuk do të thonë që nuk ka ka, po ka filma ma shumë, edhe filma dokumentar disi për shkak besueshmëris, nëse për kur gjo tjetër, për mendimin tim janë pak ma adekuat në, në trajtimin e një qështjes mjaft delikate, si është ballafaçimi me të kaluarën, edhe në anën tjetër është një, një alet, një tool, një medium, kogja i përshtatëshëm për, për me mujtë me adresu çështjen e ballafaçimit me të kaluar. Edhe them edhe një herë se ka shumë filma që janë prodhuar këto 15 vitet e fundit e që kanë kanë bën drejt për drejt me me ballafaçimin e të kaluar. Unë kujtohet qysh prej viteve të para të festivalit ballafaqohem edhe unë. Them kështu fillimisht Bile bile edhe pak edhe në shokante me, me filma drejt për drejt, e që kanë bënë me ballafaçimin e të kaluarës. Qysh në vitin 2003, kemi pas një film nga Serbia, i cili mirin me, me mulimin e krimeve të bëra në luftën e Kosovës, dhe pastaj edhe ma shumë filma, edhe ma shumë filma, tash ka filma për shembull Onjen Glavonić ka dy filma që la trajton pak a shumë gjarën e najt njëri është film dokumentar tjetëri është film fikcion të dytë janë të jashtëzakonshëm të dytë godasin kështu ashtu që për mendimin tim prap them zhanr në cilin mund të autorët mund paraqesin idetë të tyre për për ballafaçimin me të kaluar, po prap e them nuk nuk përjashtoj që nuk ka filma përkundrazi, ka edhe mjaft filma të mirë. Po në aspekt produksionore, është më lehtë që kjo temë për temë të ballafaçimit me të kaluarën të fitohet për shembull për krahje për film dokumentar apo për film fikcion. Në përgjithësi, përgjithësi në aspektin e produksionit është më lehtë edhe më pak kushtueshëm të bëni një film dokumentar. Mund të bësh me shumë pak para. Po, në anën tjetër, unë e di që Ognjeni ka bë filmin fikcion me pak para. Po, prap është është natyrisht është më lehtë edhe më lirë edhe më me pak mund të bëhet një film dokumentar. Tem kështu në në Suazat edhe në në atë për shembull Maqedoninë, Kosovë, në Serbi apo Ballkani Perëndimor. Filmat nuk është që kushtojnë atë shumë sa kushtojnë diku në Evropë apo Amerikë apo të tjerë, për shkak të involvimit njerëzve edhe teknikës edhe kostove të tjera. Po patjetër filmi dokumentar kushton shumë më pak. Ok, faleminderit për këtë pjesë, Veton, do kryqyrim prapë në rëndën e ditë që do të klasi pak më tepër për vetë efekti në filma që punë në firmat ballafaçimit me kaluarën në Kosovë edhe në Ajon. Të kryq Marija Apcevska. Bravo, Marija. Fala është edhe në shëpërifa ti, më ushe dhe se unmute nësh. Me slushash? Da. Dobro. Drago, hvala u tjedna što prihvati i drago mi je da imamo možnost na povati onda zborime zajedno. Ti si jedna po aktivnite, mrazam zborota mladi režiseri koja se koristi v našite prostori, se ih mlad filozof, mlad pisata, se to na nekoj način se diskriminirat lujeto od odrast dore nikogaš po 50 godina što igri kao mladi. Znači ti si po režiseri kaj nas. Radiš na dosta različni interesni projekti.
Sigurno to iskustvo ti dalo i na neki način različna introspektiva vrst sadržinite i formite i način na koji se proizveduvat odredine sadržine koji ti imaš iskustvo rabatene sa sadržine koji dosta, se dosta popularizirane. Kako, na primjer, televizijski projekti familije Markovski. No, no, konkretno što li sahala te prašam tebe je kako jedna od glavna režiserka na serijata za deca Zoki Popi, koja je dosta popularizirana i pred da počne da se imitovala Makedonija, i siti ja čekuva, pošto je remake na dobra stara sadržina koji siti ja znamo, i sad dosta visoki očekuva da čekaše premijerata na ta serija. Kako je tvoj stav za faktor da na ta serija, koja već je pred da počne da se emituva, imaš zagarantirana popularnost, poradi već je postoječkata postoječkata poznajanja za ta naracija. Kako stav imaš za filmu, da na ta serija ne se pojavao nijedno dete od druga etnička zajednica u Makedoniji? Особено дека таа серија се гледа по младите генерации, кои сега најчесто по големи дел од времето се го поминуваат дома и немаат многу контакти со деца од другите етнички заедници, но исто преку таквата серија на нив им се представува слика за ексклузивно само една етничка заедница, религиозна или дури расна, или лингвистичка заедница во една држава каде што која што е мултиетничка и во еден град особено каде се случува серијата Скопје која е можеби најмултиетничкиот дел на нашата држава и можда е најмултиетничкиот град во целиот Балкан. Кој мислиш дека се зашто на тој начин е представена зашто таа е содржината на целата серија и дали од било каде постоеше идеја или критика или размислување за тој елемент за таа линија, за таа нишка не се. Здраво, Артан, здраво на сите и ви благодарам уште еднаш на приликата да бидам дел од овој панел и ти благодарам за прашањето, за тоа што сметам дека е навистина важно прашање и навистина важно е да дискутираме на оваа тема. Ќе се вратам најпрво, ја се извидувам. Ме слушате, нели? По-добро беше со. Без, нели? Охе. Ќе се вратам на темата што ја дискутирате со Сергеј, провокација или еманципација. Според мен едно дело подобар ефект кон публиката има ако еманципира, бидејќи провокацијата се понекогаш се сваќа како позитивна провокација, но многу често ствара и отпор кај публиката бидејќи се смета, нели како Сергеј само што кажа без да размислува дека провоцира кај некои луѓе, некои одредени групи го сватиле тоа како провокација. И во таа смисла, сметам дека било која едукативна програма, бидејќи Зоки Поки е, нели, се потрудивме да биде пред се филмска, а тоа е серија која што е снимана со една камера на вистински локации, нели, за разлика од некој ситкомски пристап. Меѓутоа, сепак, тоа не е чисто филмско дело, тоа е едукативна образовна програма. И една од главните теми што мислам дека се трудевме да таа серија ги провлече е темата на толеранција. Или да едуцира на темата толеранција. И во таа смисла мислам дека во серијата на многу места се провлекува, дури има една цела епизода која што таа е баш буквално адаптирана од книгата, како што нели знаеме и серијата беше адаптација, нека модерна адаптација на книгата. Меѓутоа има една епизода која што е целосно посветена на тоа, се вика гостино цело, каде што децата имаат предрасуди кон тоа детенце што даја цело, што на крај искача дека е поголем фрајер од сите нив и така натаму и завршуваат како стануваат најдобри другари. И тоа е расказ од книгата, меѓутоа да, тој елемент на толеранција се провлекува низ целата серија и сметам дека тоа е најважната појдовна точка за младите генерации. Толеранцијата без некаков предзнак, а без предзнак дека толеранција значи толеранција само кон деца од друга етничка припадност или толеранција, да речем во некоја друга серија или кој каков и да е производ по смисла на сексуална ориентација или нели добива предзнак, се плашам дека кај публиката многу често добива негативна конотација наместо да еманципира, публиката тоа го сваќа како провокација и не се постигнува крајниот ефект кој што ни е нас, нели целта. Е сега конкретно назад на Зоки Поки, како што кажав, во таа смисла ние дефинитивно и размислувавме, епизодите беа веќе поставени кога ја се вклучив во проектот, го дискутиравме тоа прашање, меѓутоа бидејќи тие веќе беа поставени според раскази од книгата,
нели, као делумно модернизирани, а единствениот начин на кој што би се вметнало во таа постоечка 10 структура од 10 епизоди, ќе беше на ниво на некоја споредна улога, на епизодна улога. И на тој начин сметавме јас и целиот авторски тим дека наместо органски да биде тоа делот приказната, ќе се чувствува како наметнато, како ние сега да попуваме како треба или како не треба. И за сметка на тоа, одлучивме дека втората сезона, се надеваме дека ќе се случи, во втората сезона, чии што синопсиси веќе ги имаме, ние имаме ликови од други етнички припадности кои што не се појавуваат само како некој спореден лик и на тој начин на публиката да им се намете. Еве го исполнивме и тој чек. Сателитни, да. Да, нели мултикулти, малце го чепнавме тоа, не дека стварно мислиме дека е тоа така, ама колку за да бидете задоволни. Напротив, тие деца стануваат дел од таа група, која што е главната група, нели во целата приказна, и си постојат од почеток до крај, нели са као и во некој епизоди ги има и ги нема, као сите други ликови. Меѓутоа, за мене поважно е, кога зборуваме на овие теми, без разлика дали зборуваме за зоки-поки или за краткометражен филм или документарна програма, важно е тоа да биде органски, за да било кој го прифати. Сега, еве, не мора да одам подалеку. Вчера, веројатно, повеќето се радуваа на репрезентацијата, на фудбалската репрезентација. Нема тука предзнаци дали се тоа од македонска етничка припадност или албанска етничка или ромска. Или... Тоа е една група. И така и треба да биде. Исто како што, не знам, некој денеска го имаше тоа баш споредено, читав и ми се допадна како го споредува со тимот на Ханилен. Нема предзнак тимот на Ханилен, дека е тој составен од членови од македонска, нели? И мислам дека тоа е... Но дали, да, точно. Значи, некоја се случува кога без предзнак на некој начин сепак имаме едно значение. Значи, немање предзнак многу често потпаѓа во едно значение, а тоа на некој начин некат латентно се иде од одредени, не сега да кажам небрежности, току одредните на може би инерција, со било со, и дури со најдобра интенција во свет. Затоа мислам дека самиот факт, дека живееме во такво едно обшество кое е многу различно на различни основи, сепак треба да сме свесни да се освеснуваме на нашата можна инерција, дори да бидеме најдобри основи, цели, но мислам дека твоето објаснување за непреставување по секоја цена таму, како сателитски, како лампиони ставени на како украс на една елка, тоа е другата замка која се случува многу често и за која може би ќе збориме на вториот дел од прашањата, која е представување преку фетишизирани форми на другите етнички заедници, кои се као баш лампиони или служат дори многу често за зајакнување на одредени стереотипи, зајакнување на одредени позиции на омраз. Апсолутно. И мислам дека тоа е една голема замка која што и дури кога и со најдобра намера никогаш направено, никогаш и нели просто кажано калкулански, но никогаш е направено со чиста мисла и со добра намера, ќе биде преведено повторно кај одредени групи во публиката како баш така. Провокаторски, неприродно, неоргански, наместо да го има тој ефект на еманципација, ќе отиде во таа нека негативна провокација. Фала ти, Мари. Ако се вратиме пак повеќе да коментираш за другата фела, за твоите колеги од фелата, бидејќи веќе на некој начин не сакаме да имаме проекти кои на некој начин само се декоративни од аспект на различноста, но сега би сакал да получам Небојша Јовановикј. Небојша, многу ми е драго што прифати да бидеш дел од оваа дискусија. Може да се анмјутнеш. Бидејќи темата е соочување со минатото, ако збориме за таа тема, несомнено во Македонија најпензичното и травматско минато е периодот конфликтот 2001 година, а ти си од редките филмаджи во Македонија кој има направено филм кој се бави не со таа тема, туку се бави бидејќи со тој период, со тема која е сместена временски и историски во тој период, именно филмот Незрели цреши, кој имаше и патен, освен успешното третирање на тема која е лоцирана во 2001, имаше и успешност во меѓународните филмски фестивали. Може да ми спориш прилично, нормално,
зашто мислиш дека тој филм беше повеќе успешен во странство отколку во Македонија? Зашто мислиш дека твоите колеги во Македонија не се толку заинтересирани за такви теми, кои може да извлечат многу различни приказни, несомнено освен уметничкиот придонес, и да придонесат кон повеќе помирување, повеќе спознавање на различните искуства од тој период во Македонија, бидејќи знаваме дека ни една историска нарација не е една единствена за одредена искуство, особено кое е колективно, каде што има многу различни истории кои може да се извлечат, да се прикажат на одреден начин кој може да биде доста еманципаторски и да придонесе во развивање на комуникацијата. Значи, особено бидејќи единствен филм кој може да се гледа и како малку провокативен, и малце критичен, малце повеќе критичен. Да, баш би сакал да чуем која беше твоето искуство на процесот, како почна за таа тема, која беше искуството после филмот, особено меѓународното, и од назад на гледна точка, зашто мислиш дека, особено колегите од фелата, не се толку многу заинтересирани за таа тема? А кои се и теми постојат там, имат луѓе кои може да направат прекрасна нарација, може да се направи прекрасен скрипт, само од слушање роди, од слушање орални истории од луѓе. Повелим. Да, најпрво јас сакам да ви се заблагодарам за поканата, најсрдечно. Навистина ми е чест и ми исполнува ова и ме радува, бидејќи, не знам, еве, на некој начин се вреднува. Всушност, на вистински начин се вредно тоа што го правиме, јас конкретно тоа што сум го направил, што е една потврда, нели? Некогаш ни недостасува, ама ова е баш вистинска потврда и на вистина ми е чест. Инаку, за ова се повеќе суштински прашања, многу важни прашања, всушност. Не знам, ајде да почнам од искуството, нели? Како беше искуството? Јас, можам да кажам, да речеме од каде инспирацијата за филмов. Мислам, буквално тоа беше еден период, ќе ве навратам, значи еден период кога се случи еден многу трагичен инцидент Смилковско езеро. Тоа ми беше мене лично иницијална каписла, меѓутоа прилично како да кажам, жестоко го доживеав и сето тоа што се случуваше во обштеството после 2001 и во текот на 2001 допираа многу работи до мене, што индиректно, што директно и така натаму. Меѓутоа, ова кога се случи, едноставно почувствував, бидејќи мојот пристап кон уметноста е дека треба да ја третираме како алатка за комуникација и комуникација на проблемите и подобрување на состојбите. И буквално ми е тоа приоритет и едноставно кога тоа се случи, сватив дека јас лично треба да дадам некаков придонес кон отворање на темата, буквално за сите припадници во нашето општество. И тоа, нели, тргна како некаков моја идеја, се разви сценариото, тука помогна и некои луѓе. И искуството е, еве, можам да кажам првично од екипата која што учествуваше, меѓу кои што, нели, има и луѓе кои што се, нели, и албанци, и буквално и турци, и македонци и така натаму. Мислам, тоа не беше, баш како што кажа Марија, значи не беше воопшто наметнато, ниту во една смисла, туку беше изворно така, значи буквално сакавме да работиме заедно со чиста искрена енергија и тоа би кажал дека е во насока на искуството, потоа на комуникацијата на темата, секако, нели, битен е јазикот и филмскиот јазик, филмската нарација и сето тоа, нели, како конечно изгледа. Мене ме радува, точно е тоа што го кажа, дека имаше приличен успех, јас патов на доста фестивали. Иако не бев многу амбициозен, значи тоа беше еден период од некои, не знам, половина година кој што го праќа филмот и толку. Потоа дојдоа само некои други покани, овај, од луѓе кои што го виделе.
Не знам за домашните реакции, не би можел да кажам, одеше тука и на еден фестивал за краток филм. Инаку во однос на темата, се наметнува дали сме, бидејќи недостасуваат теми во македонската кинематографија, затоа апсолутно се согласувам и искрено, не знам, некако се чудам зошто е тоа така. На, буквално сме на изворище на теми, на идеи и на толку живописни карактери и приказни. И зошто не ни се случува е точно и оно што сте го приметиле, дека всушност Незрелите реши е првиот филм кој што се бави со темата конфликт во 2001. Добро, имаш и еден друг филм кој беше малку несречен во Македонија. Добро, може би, добро, може би. Потоа и Марија Џиџова се бави исто така со таа тема, изумрив насловот. Така да, тоа е генерален, мислам дека проблем со кој што треба да се позанимава, не знам, може би филмските академии, може би, не знам, целото општество. Навистина лежат многу теми во Македонија. Мене искрено во контекст на оној аспект дали филмот би требало да провоцира или да еманципира, нели? Јас искрено мислам дека тоа му е важно од самиот пристап, значи доколку зборуваме на универзален јазик и доколку зборуваме искрено значи имаме искрен пристап и кон уметноста и кон тоа што кон самата порака што сакаме да упатиме, мислам дека филмот секако не може да испровоцира и може би некој ќе се најде испровоциран, меѓутоа поважно е оној кој што ќе биде поттикнат да размислува. Јас на пример имав некакви интересни ситуации, меѓутоа единственото што го кажав, погледнете го филмот и би сакал потоа да зборувам и потоа никој не имаше проблем со тоа. Така да мислам дека и тоа и беше целта всушност на филмот, да се отвори една тема и на еден човечки начин да се разговара човечки и како да кажам, да се видате ни секојдневни ситуации со кои што се соочуваме. Затоа и таму има многу карактери кои што припаѓаат на различни средини и така натаму и кои што се соочуваат во еден мал простор. Јас искрено мислам исто така дека за да не провоцира негативно филмот, мислам дека сите ние како уметници имаме навистина одговорна улога и мислам дека секогаш треба да го имаме решението во некаква си смисла. Значи во оваа смисла на мојот филм е комуникација и простување, кое што беше суштинската идеја. И значи дури и да не постои конкретно решението во самиот филм, да не е видливо, значи тоа треба да е во позадината и од таму да извира приказната, па потоа ние можеме сите проблеми да ги прикажаме. Меѓутоа доколку е суштината и позадината таа, тогаш мислам дека сите ќе допре и тоа беше така. Мислам дека го гледа, дојдоа на премиера, дојдоа и албанци, мои пријатели и македонци и го гледа на некој начин, така да јас мислам дека во отворањето на темите и во комуникацијата е суштината и секако во спремността за простување. Затоа зборува и филмот. Така да, не знам сега е конкретно за прашањето зошто не се отвараат тие теми. Лично и мене ми е дилема. Јас би сакал да се бавам со, еве и во следниот филм се бавам со еден, со буквално прифаќање или неприфаќање на различности на во друга област. И тоа е буквално нешто што јас го доживувам, нели? И произлегува од или моја лична искуство или искуство на луѓе околу мене. И не знам, мислам дека треба едноставно, можеби суштината е недостатокот на некаква, не знам, комуникација со реалноста. Јас така би го дефинирал конечно. Бидејќи уметноста и тука веројатно влијае тој образовен процес каде што има сигурно некаква си системска грешка,
каде што уметноста во голем дел, јас така доживам, може би грешам, се третира елитистички и се третира нели како, не знам, ете, нели, некаква си експлозива нели, за некој кој што треба да се бави така натаму. Мислам дека треба да се... Еве, ова нова генерација на режисери, каде што припаѓа и Марија и Сергеј и ред други, мислам дека има надеж за тоа, иако ја лично се надевам на, и очекувам да почнат овие вистински теми, како што спомене и ти, да се актуализираат. Хвала не беше за прекрасниот типот. Сакам да се вратам кратко кај Ветон, а преку неговото прашање ќе ги провоцирам Марија и Сергеј, како режисери. Прашањето за Ветон, сега ќе се преводат на албански, па може да се ставите на каналот за преведување на македонски. Ветон Косов, Витвет Фондит, јам продурни сен фирма Шихан Бојни периодани Лјуфте за Чевенш Косов. Фирма Чехан Пас е да суксес на Рен Дркомтаре, па суксес на фестивали на Европа, еден е фирми Шкурчи, па суксес е на номинал по Оскар, фирми Шок. Шуче, Парачитет бас е ни диле. Чуја што дефиш? Диле ме параш сахто филма Руин Лор Позитив, но се ветен презентуен нерунан, она не виктимес, но се нук презентуен на венди, чи бас е кан бен диси кан пиеса на осе анон е батмалет фајт. Ми е помасарен, че конфликтът джит мог еми еде репликиме нивелет нрушмет твај си са екзистон баш по ним районал Балкан, që filmat e tilë të shkombehen, që publiku i vendeve të ndryshme të ketë qasje në historinë dhe në përvojën e njerëzve në vendet tjera dhe me naracionet e tyre, që një ofisë si dikush tjetër e ka përjetu dhe si dikush tjetër e rritregon të të përjetim që e ka pasë. Pyetja e dytë që ka të bëje me këto është, sa ka të bëje vendimi për të bërë film që ka të balafëqimin me të kaluarën dhe me cilën e rënjos vetë filmin, vetë produktin artistik në Balkan, dhe sa këto tema disi vetë izolohen dhe meren e vetën në Balkanin për dërësa producentët, regjizorët në vendet tjera në Evropë edhe në botë, kanë qasje me temi më universal. Sa kjo mund të paraqitet edhe si pengesë, që ne të fillojmë ta egzotitizojmë ose ta fetishizojmë përvojën tonë shumë lokale, duke i lënë anash temat edhe përvojat universale. Shumë pyetje me rënd. Edhe mendoj që janë dediku edhe esenca e ta që i kështu problemit apo problemeve që i kemi lidhje me artin, me shkëmbimin e artit, jo vetëm me film, në Balkan. Unë mendoj që një prej problemeve kyqe është mos komunikimi i mjaftushëm në Balkan. Edhe du me ilustru. Në pytjene të andë ti që pata, ishte edhe një hint aty se sa rando që filmat të shfaqen në Sërbi. Sërbi, filmat e Kosovës. Mendoj për filmat Kosovë. Tash është gadje pa mundu. Para dy javësh isha tek festivali Mirdita Dobardan. Edhe ke pasë. Një prej filmave që kishte të bëjë me çështjen e personave të humbur në Kosovë, edhe që pritështë normal me rath policisë speciale, me demonstru, kundër më thënë nuk pritët të vishtë akon. Vetëm të ilustroj, para 6-7-8 viteve nuk jam sigurt sa, unë kam kuru ndoshta programin matë madhë filmave Kosovar që janë shfaqur në Sërbi. Në më thëmë, para 6-7 viteve, 8 viteve, atmosfera ka qenë, mund të them, pak ma e mirë dhe nuk ka pas kaq shumë probleme sa ka tash. Tash është mjaft problematike, edhe pse ne i dërgum një numër të filmave të shkurt, prodhimit të kufesit, shfaqen në festivalin partner që kemi në Beograd, në Slobodna zona, ashtu që nuk është që nuk shfaqet asgjë. Në anën tjetër, mendoj që edhe Maqedoni duhet kishte pak më shumë interes për filma që janë, qoftë nga Kosova, qoftë nga Shqipëria,
ćete zbutet na tensione i cili existan për besoj gadin 20 vjet, sepse ndryshe nuk vije dhejte një relaksim i situatës, pa u njoftu pak ma mirë. Dhe mendoj që festivalet si kur Dream Short, si kur Manaki, edhe festivalet tjera që janë në Macedoni, do të bënin mirë që mendonin për një bashkëpunim, për një o për filma që shkëmbim, njashtu, mendoj që edhe Kosovë do të duhet kishte interes për ma shumë filma Macedon, edhe pse aq sa kemi mundësin, ne kemi tentu të shfaqim filma këto 19 vitet e kaluara, edhe film bërësit që u përmendën, shumica për tyre kanë qenë në Kosovë, po nuk është mjaftushëm. Sidomos nuk mjafton në lidhjet ndërmjet artit edhe ndërmjet popujve, sidomos Kosove Serbi, ku mendoj që është problemi kyç edhe problemi esencial. Dhe në atë aspekt, unë mendoj që shkëmbimet kulturore mund tjenë ur e jashtëzakonshme për të arrit në një shoqëni, e cila është ma e shëndosh, e cila nuk she armik në çdo hap, po she mik, dhe mendoj që se cili prej neve që jemi të kyqën çfarë do forme në art dhe në kultur, mund bëjmë edhe më shumë si që kemi ba. E sa i përket filmave që jenë prodhu kove të fundit në Kosovë e që kanë për temë luftën, mendoj që është një sen normal, edhe një sen, kam që të temë, shumica e këture filmave, edhe këtu nuk bën përjashtim vetëm Kosova, po mendoj që është problemi pak i gjithë Balkanit, që film bërësit tanë, kur bëjnë filma për shikusin i cili nuk është nga këtu. Në mëmendjen e kanë një shikus potencial në Gjermani, në Zvicër, në Europë, në Amerikë, dhe përfundojnë me filma që janë për tjertë, dhe po ashtu përfundojmë në një ambient ku nuk kanë ku t'i shfaqin ato filma. Është problemi i kinemave, mungesës kinemave, tash edhe me Covid, mungesës totale, ashtu që është një problem madhor. Në anën tjetër, kemi situata ku kemi pas filma që kanë pas sukses të jashtëzakonshëm, e që kanë garu edhe për çmimin Oscar, por ata janë, unë të më kështu gjysëm filma, sepse tema është jona, aktorët janë tonë, por film bërësit janë nga jashtë. Edhe në anën tjetër kemi pas edhe filmin tjetër, cilin ne si dokuves kemi qenë bashkëprodhues, e që ka fitu BAFTA, dhe që është i vetëmi film, jo vetëm nga Kosova, pa nga i gjithë rajoni që ka fitu qmimin BAFTA për film shkurt. Po aja është pak më ndryshe për shkak që autori, i cilë është angles, ka jetu një kod gjatë Kosovë, edhe ende jeton Kosovë, ashtu që është. Po egziston reziku i egzotizimit, i asaj, se për shemë që ka ndodhë me kinematografit e shteteve skandinave, cilat i kanë shteru temat e tyre, dhe filmat më të mirë i bojnë qofë në Afganistan, qofë në Afrikë, qofë dika në një. Dhe egziston reziku që edhe ne t'jemi në dvim shpejt në një situatë ku temat cilat i përmendin Nebojsa, e që kanë shumë e që janë t'jash dhe konëshëm, mund vjenë dikush me ne i shrydzu. Dobro, në to kësë në vërdëm, se ja prashim za Sergej i za Marija, може при сака прва, може Сергеј, после Марија. А дали смеам дека тие, дека Балканот, особено и Македонија, може и има потенцијал да раскаже теми кои се се уште интересни за странската публика, а преку таа публика да се вратат во Македонија како по-интересни филми кои креваат внимание, бидејќи веќе еднаш добиле легитимација во странство, некако надврзано на оно што го збори Петон. Пример ми е и филмот «Медена земја». Да немаше таква еуфорија меѓународна за филмот, чисто се сомневам дека толку многу луѓе во Македонија би се заинтересирали за тој филм и би го гледале тој филм. Е сега, кога, оно што го збори Петон, кога
кај нас се уште не се истрошени сите тие теми. Дали сепак, ако директно е тешко во Македонија да се комуницира со таков филм, дали можеби едната форма на успех е тој филм да цели кон меѓународен успех, па преку таму, преку некоја форма на посредништво, да се наврати и да изборува, да изборува на локалната публика за искуството внатре нас. Сергеј? Да, мислам, не, чекай, не знам за кое, да. Да, да кажав за тоа дека да има многу теми за кои што може да се црпа до тука дефинитивно. А дали треба филмот да се стреми да има прво надворешна публика, т.е. успех во светот надвор, па после да се врати со тој успех тука да биде погледлив? Може би, ама мислам дека не е работа на режисерот тоа, може би повеќе работа на продуценти и дистрибутери. Јас како режисер не би потрошил многу време на тоа, особено во моите подготовки во самата продукција. Може би размислил на тоа од кога ќе го завршам филмот. И тоа стварно не би губел време на тоа, бидејќи не ми е интерес. Интересно да раскажувам приказни и... Апсолутно. Сакам да прашам за една друга нишка на цијата работа. Дали мислиш, например, конкретно со тој филм «Јасне сум Игор», дали би добил различни и поголеми реакции, или па кои беа реакциите, коментарите после филмот, малку ги начинам првиот одговор твој, дали мислите дека би биле различни реакциите на тој филм, или поголеми, било како? Дефинитивно. Ако, например, тој филм би добил награда на Санденс? Дефинитивно. Немам грам сомнеж во тоа, бидејќи... Прво ќе го зголеми маркетингот, второ све што е прифатено од странство како успешно, кај нас се чека со широко отворени врата, така да дефинитивно ќе има друг прием, ќе има друг пристап. Но дали таков конкретен филм како «Јасни сум Игор» би бил прифатен на широка врата? Во светот или кај нас? Кај нас, после од сигурно ќе биде многу поглед. Видичи, многу често може тоа да се прочита. А што се случува во Балкан, особено во книжевноста и во другите филозофијата, кога одреден речеме национален дисидент се отвара избори против лошите страни, ја критикува својата етничка национална, тој се прогласува за предавник, за отпадник од групата. Дали таков ризик постои? Малце засецка, не те слушнав, ама мислам дека е прашањето кое што го постави предходно, дали мислам дека филмот ризикува да провоцира, тоа беше прашањето? Не, прашањето дали во случај на одреден филм кој се третира, например, за твојот филм, јасно сум ја, дали таков филм кој би имал меѓународен успех, и би добил поголема изложеност меѓународна, би го пораснал интензитетот на внатрешна критика дека ти би ја представувал својата нација, својата група или одредена група, било која, во негативно светло, меѓународно, па би бил предназначен за предавник, за отпадник. Па, ништо чудно, ма јас не мислам дека филмот имаше таков карактер каде што јас ја критикувам одредена група, национална или етничка група како негативна и со тоа да ја фалам другата или обратно. Не мислам дека имаше таков карактер филмот. Меѓутоа, луѓе што не го изгледаа филмот, по самиот наслов и по описот има таков печаток и да, имаше такви реакции и најверојатно ќе беа многу поголеми да филмот добиеш успех во странство, да. Марија, исто сакам да прашам тебе, значи, дали мислиш дека во фелата во твоите колеги и од соработките што си имало до сега можните идеи за проекти во иднината, дали постои некоја свесност за богатството на такви теми кои постојат во секојдневието кај нас, а кои се однесуваат на одреден момент проблематичен во минатото и може да бидат конкретни случаи кои имале многу висок политички интензитет или обществени медиумски интензитет на преразкажување, на искусување, или пак се следува почесто на проновување на нешто ново, нешто различно, преразкажување на нешто ново, правење на процеп кон иднината. Мислам, ме интересира која, како помладата генерација на
филмаджи во Македонија гледа на таквите теми. Дали се гледа интроспективно и ретроспективно, што може да пронајдеме во нашата блиска скорешна минато и во нашата заедница, македонска држава или регионално-балканска, или пак се гледа под пресија на глобализирани теми, се гледа и се истражува за да се најде нешто точно добро како тема може да резонира во цел свет, а не да биде заправена наводнати во балканскиот контекст и менталитет. Да. Знаеш како, мој личен, искрен став е дека се додека некој отвора да се бави со одредена тема, за тоа што искрено сака да се бави со таа тема, а не за тоа што калкулира, бидејќи таа тема е хај концепт и ќе му донесе некаков си фестивалски успех или не знам признание, тој филм може да биде добар, затоа што сведоци сме на многу филмови кои што го направиле тоа, се бавеле со некакви си хај концепт теми, не мора само на балканскиот, нели во 90-тите Србија направи мал милион филмови за војната, мислам, нели и милиарда такви примери и во европски, во светски рамки. Дел од тие филмови се добри затоа што навистина искрено пристапуваат кон одредена тема, а дел од тие филмови и покрај тоа што добиваат некоја меѓународно признание се како да кажам, хај концепт филмови само за да видат хај концепт, затоа што се знае дека сега таа тема е актуелна и таа тема добро поминува фестивалски, нели тој хај концепт е многу високо ценат. Јас лично не сум заинтересирана калкулантски да правам филм. Дека сега ова ќе ми помине добро на фестивал, затоа што ова ќе донесе не знам што. Што не значи дека во тие хај концепт теми, ако некој се, нели, ако најде искрена приказна, што искрена ќе ја преточи, дека не може тоа да се направи. И не мислам дека тие теми било кога ќе застарат. Нели назад на она што рековме, што е филмот, дали огледало или поглед во иднината. Апсолутно мислам дека е поглед во иднината, но и никогаш не треба да заборави да биде и рефлексија, не само на сегашноста, но и на минатото. Не знам, скоро сега гледав еден одличен француски филм кој што се вика Клетници, кој што проблематизира една таква хај концепт тема во нивното мултиетничко општество, меѓутоа ја проблем се гледа дека е тоа искрен пристап кон таа тема. Не кажува овие се добри, овие се лоши, леле, дај да ги осудиме овие или оние. Меѓутоа завзема еден здрав став како самото општество е во еден вечен вртлок на тие теми и како за жал во тој момент, во тој филм не гледа авторот дека нешто во скоро време нели драстично ќе се подобри и ќе стане нели идеално. И тој филм ми се допадна зашто се препознава искреноста во тој израз. Не е филм направен само за да, нели, пак назад на муаветот, да шокира, да провоцира. Тој филм е шокантен, тој филм е провоцирачки, меѓутоа факт е дека е објективен и искрен филм. И за мене мислам дека мене лично тоа ми е најважно и сметам дека и повеќето колеги кои што работат моментално од младата генерација, сите се трудат, повеќето се трудат, ако не сите, нели, да најдат приказни кои што ми се ни блиски како автори, приказни во кои што ќе можат искрено да се изразат, а која тема ќе изберат, нели тоа сега денеска може да не интересира едно, утре друго и така натаму. Тоа е и убавината за тоа што е бескраен, инспирацијата е бескраен некој извор, нели? Не знам дали ти го одговорив баш точно прашањето. Да, апсолутно, да, точно дека може да се значи пристапот кон одредена тема е многу важен, точно дека не. Апсолутно. Постојат и доста пристрапи кои не се лоши само по себе. Не се, значи може на пример се додека искрено може да биде и пристрасно и да биде тоа добар филм или може да биде еве преска споменавте со Сергеј да бидеш означен како дисидент. Има еден српски филм од српски режисер кој што се вика Товар, кој што зборува за The Load, веројатно Ветон ни го знае, игран филм, меѓутоа предпоставувам дека е познат филм и пошироко од Македонија. Меѓутоа тој филм е добар филм и на тој филм предходеше еден документарец во кој што он зборува за тие некои геноциди кои што се случиле и начинот на кој што се транспортирале тие жртви и така натаму. Знам дека во Србија може би најде на осуда и сето тоа, меѓутоа филмот е искрен и добар филм. И верувам дека истото би се случило, не сум гледала, веројатно има и да се направи косовски филм од косовски режисер кој што ќе каже, знаете што и ние правевме злодела, не бевме ние само жртвите, сигурно ќе најде исто така на, нели, на неприем и
и така натаму во Косово. Меѓутоа, се додека тоа е искрено, дали е пристрасно или напротив, ги прикажува своите како, како некој што може би исто така, не може би, него сигурно грешене, особено кога се работи нели за војна и тоа е примерот со Југославија и така натаму. Некако не сум јас фанна оние, како да кажам, шуперкултет филмови, кај што едните се цело време жртви, едните се цело време злосторници, зашто во војна не постои едностранна вистина и не може едните да се само жртви, другите да само виновници. Добро. Се отварам се на повеќе можности за дискусија околу ставови. И тук би сакал сега за крај да го вклучам, за крајното прашање не занервиша, а пред тоа сакам да исто така да ги поканам сите луѓе кои ја следат оваа дискусија и кои се учесници на Zoom настанат да постават на прашање кои имат или коментар во сегашните теми кои на дискусија. Поврзано со коментарите на Ветон за соработка помеѓу фестивалите и државите во Македонија, не беше од 2019-та беше иницијатор и организатор на фестивалот на Собрани Грчки во Македонија, а кој беше баш нај тако, политички интензивен период во Македонија, кога непријатните пораки и чувства помеѓу одредени групи во нашата држава и во Грција беа во полн ек. Дали пак, поидејувајќи од искуството со предходниот филм, се не изрече, се смеѓаше дека и од досегашното искуство, првиот твој одговор, изгледа дека ти на вистина си уверен дека филмската култура, филмската уметност е една од најдобрите форми за еманципаторско делување, особено во период кога се најинтензивни политичките превирање и политичките тензии, како што беше 19-та помеѓу Македонија и Грција, и како беше изборот и врз што се базираше изборот и селекцијата на грчките современи филмови. Добро, уште еднаш ти благодарам на прашањето. Многу ми е драго да зборувам и за тој проект. Искрено мислам дека животот не се случува во политиката, туку животот се случува помеѓу луѓето и на терен. И од таму некаде и тргна инспирацијата за овој настан, бидејќи буквално комуникацијата така, нели може политиката може би да помогне, има некакви алатки во комуникацијата, меѓутоа јас лично сметам, а и мислам дека е така, дека уметноста е еден вистински и прекрасен начин на комуникација. Втора мотивација ми беше, значи, затоа што бев инспириран, многу често искрено патувам и заради и службено и приватно во Грција. Имам прекрасни контакти, прекрасни колеги од филмската фела и од други фели, мислам, прекрасни луѓе, сум наоѓал на секакви искуства, секако. И буквално сум го живеел тоа, морам да кажам, значи заради себе сум спроведувал некаква си дипломатија за да отворам комуникација и за да отпочна комуникација или за да ја развијам таа комуникација помеѓу одредени луѓе, мои пријатели или можеби луѓе кои што само што сум туку што сум ги запознал. И наеднаш некако тоа ми стана еден вид на во наводници обсесија и во цел тој турбулентен период, бидејќи веќе располагав со одредени контакти, ја познавам доста од грчката кинематографија и сум присутен таму на доста настани, спонтано и сосема природно се роди идејата дека треба да се отвораат начини на комуникација. Еве и тоа, значи, мислам дека вистинската комуникација, значи целосната комуникација заокружена би била кога ваков настан би се случувал и во Грција, меѓутоа тоа не го не ограничува или мене не ме ограничува како интелектуалец или уметник да ние потикнеме, значи првично е тоа што ние ќе направиме, така да тоа беше мојата некои мои мотивации и идеја. Така да во суштина и не беше воопшто тешко да направиме селекција. Мислам имав секако советници од моите колеги за филмовите, значи
тие филмови кои што беа буквално се филмови кои што, мислам, некои филмови се ангажирани, меѓутоа кои што нели обработуваат актуелни проблеми во грчкото општество, од економска криза, не знам, социјални тематики и така натаму. Мислам дека немаше некој филм кој што се бави со некаков директно интеркултурален диалог, меѓутоа сето тоа е диалог кога нели представувате одредена култура. Ние всушност имавме два сегменти, представување на грчка музика, значи дојде грчки уметник Фивос Делегориас, да едноставно нели представи тука она што го прават, или делот, да речеме, представиме дел од музичката, актуелната музичка сцена во Грција. И за мене е тоа некакво сближување и некакво запознавање и нели со цел да едноставно се подигне нели нивото на диалог и комуникација, едноставно запознавање на луѓето со културите помеѓу себе, нели? Зошто да течат каналите на комуникација, зошто да бидат единствени само преку политиката, кога ние сме толку блиску, така, не е ова Венецуела или не знам Алжир. Така да мислам дека навистина имаме многу мотивации да правиме ваков тип на проекти. Тука малку се разликувам од ставот на Марија, може би прилично, значи сметам дека бидејќи користиме, ние сме едноставно уметноста е, може да се каже, на врвот на обштествената пирамида и тука постои еден аспект на одговорност. Јас сум, например, прилично свесен, мислам дека и другите се свесни, и тоа треба да се потенцира. Ние користиме за нашите продукти, за продукција на нашата уметност, за нашето изразување, ние користиме нели јавни средства кои што се на сите. И сметам дека таа улога, и ова е некаков поттик, нели, она што ти исто така го иницираш и го провоцираш во позитивна смисла, е нели зошто ни фалат темите, знаеш, не е уметноста мечтаење само, значи е тоа секако мечтаење за подобра иднина и така натаму, меѓутоа стигањето до тоа и тие некакви мечти за подобро е преку соочувањето, нели, и мислам дека треба да се дава. Секако ја има секој уметник предноста и слободата да одлучува, и него треба да го засега тоа лично, за да биде природно. Меѓутоа, треба да постои еден поттик обштествен, некаков си систем кој што ќе дава некаква предност на теми кои што ќе ги отвораат, ќе отвораат теми или ќе отвораат комуникација. Ала ти не беше. Дали имаме, може би, прашање од некој од публиката, ако нема во моментов, јас би ги поканил гостите за последен коментар пред да ја завршим оваа дискусија, а додека даваме последни коментари, може, ако некој од публиката да се вклучи. Ако некој од вас има нешто што од дискусиите на другите учесници, колеги на овој панел, на оваа панел дискусија, сака да се вклучи со коментар, повелете сега. Ако не, јас ви прашам на крај директно вас, кој е еден или два или три максимум најомилени ваши филмови, било документарци и уметнички филмови, кои се бават со одредени теми, кои не мора да се конкретно соочувани со минатот, но со различностите, може да се од сегашноста, но особено од минатот. Тоа ќе почне од кога почне? Од Небојша, пошто би се последил. Само извини, што еднаш, ако може, извините, молам, прашањето. Да, дали имаш препорака или избор на твои омилени филмови кои се бават со минатото или се бават со конкретните сегашни различности кои се во тензија политички? Вака, Марија спомена еден режисер, тоа е Огнен Главонич, нели, филмот The Load. Инаку, тој режисер, неговиот прв филм е Дубине 2. Се вика, тој филм инаку играше и на првото издание на фестивалот Кине Нова и доби награда за режија. Да, еве, например, тој е еден филм кој што буквално е многу искрен и како да кажам, сурово ја соочува или пробува да го соочи, например, својот народ, нели, со
со минатото и со она што се случувало. И според мене еден вистински пример за соочување со минатото, буквално вистински пример. Инако исто така можам да го препорачам и филмот кој што победи на оваа кинанова, се вика Ветеран, и буквално се бави исто така со соочување на одредено минато на многу специфичен начин. Тоа е многу нов филм, така да ете, нека биде тоа од мене. Фала. Доста Вето. Или сакаш да збориш да кажеш на филм си, како сакаш? Un cam și un film po prej aty ne shumë filmave që më pëlqen filmi dokumentar që ndoshta është filmi ndoshta imi më i preferuar është në fakt filmi që mirët me të kaluarën me ballafaçimin me të kaluarën quhet Shoa nga Claude Lanzmann, është një film që është afër 10 orë i gjatë, non orë e gjysë apo 10 orë aty diku. Edhe për mendimin tim është një prej filmave më të mirë që ka të bëjë direkt me ballafaçimin me të kaluarën. Është film fascinant. Po ashtu kam tepër qef një film një regjisor chilean i cili gati ketë karrierën e ka bërë shumë filma me shumicën e filmave mirët me të kalumën. Quhet Patricio Guzman. Ka bo disa prej filmave që janë shtu ikonik Battle of Chile. Po për shembull tre filmat e fundit ti, është një trilogji, me tre filmat fundit janë absolut nat rilmin e ballafaçimit me të kalumën, prej Nostalgia for the Light, Pearl Button, edhe në fund e ka stisje ka në The Cordillera of Dreams. Të tre filmat janë për Chile, të tre filmat janë për diktator, për pasojat e diktatorshipit, edhe për si por nga kanë vështrimi sot. Më thonë, nuk është që kthehet 20 vjet, 30 vjet për para se për Battle of Chile, edhe pse Battle of Chile ka bo direkt aty, të desa kanë. Natyrisht edhe shumë film bërës tjerë prej Roselinit, i cili ka bo trilogjin për minjerë mas luftës nore, edhe shumë film bërës atjerë. Po, tema e ballafaçimit kalumës edhe filmi janë gërshetum, si them, gati prej fillimit historisë filmit, ashtu që nëse njerëzit janë të interesum, ka aqë shumë që për shembull harova të përmendi një prej filmave po ashtu të pak krahasueshëm që quhet Night and Fog, e që ka bo Alain René disa vjetë me njerë mas luftës dytë botnore dhe ka shku në Auschwitz, edhe gjysmën e filmit e ka bo në Auschwitz, gjysmën tjetër është një poezi, është ndoshta filmi ma i jashtëzakonshëm me njerë as luftës dytë botnore. Dhe ka edhe shumë filma tjetë në të është. Okej, Сергей, на кратко, па после Марија, пошто мислам дека би имале и некој прашање тоа би да. Сергей, амјот. Марија, мислам дека веќе спомна два филма. Сергей, амјот не се. Окей, јас сум наред. Да, стварно имам многу филмови на темава враќање во минатото и меѓуетнички конфликти, не само меѓуетнички конфликти, туку конфликти помеѓу две групи на луѓе кои што се во јак конфликт едни со други во некој општество, меѓутоа овака локално е некој што има стајано впечаток многу в андерграунд на Костурица, каде што нели, на крајот на филмот гледаме како двајца најдобри другари можат да станат да влезат во различен батальон, во различна војска и да треба да се убиваат едни со други.
не е етнички конфликт, меѓутоа мислам дека многу ово се бави со таа тема и како се кажа, American History X, Edward Norton. И има многу филмови, стварно не знам сега од каде да почнам на темата. Добро. Марија, ти веќе спомна да филма, па имаш да додадеш на твојата листа повеќе? Па има, има многу, не знам. Сега веќе има да додадам. Сега додека се согласувам дефинитивно за Nightfall, еден од моите филмови. Не знам, 12.05 источно од Букурешт и целто еден романски филмови кој што го третира периодот околу и после Чаушеску. Не одам на еден американски филм кој што се бави со слична тематика како American History X, кој што се вика Skin. Има многу, наистина има многу. Fences, еден косовски филм, кој што малку на по-суптилен начин, меѓутоа ги третира тие едни теми кои што се многу актуелни. Така, има многу, стварно има многу. Супер, хвала ти, Мари. Пред заклучувам, имаме учесник кој има прашање, Бранко Аврамовски, повели Бранко. Добро вечер на сите. Најпрво многу ми е мило што ве гледам сите вклучени денеска и впуштени во оваа дебата. И јас би сакал да поставам едно општо прашање кон сите, бидејќи јас пред 3 години се преселив, 3,5 години се преселив во Чешката Република. Откако завршив факултет на ФДУ во Скопје, дојдов тука да, нели, се доковам образовно, или како би рекле, да се просветлам малце академски, но без разлика на тоа, би сакал да направам една паралела помеѓу нас и луѓето, нели, и на Западот, и во Централна Европа, или како и да е, што, не, што е нешто што го согледав и може би ние не го размислуваме доволно на Балканот како такво, тоа е дека, например, младите автори, а не само и младите, и постарите автори тука во Чешката Република, со кои што се сретнав во последните 3 години, тотално и немаат теми за разговор, односно, филмовите не ги засегаат прашања од социјален обществен карактер. Што е многу интересно и кога зборувам со моите и современици тука и моите бивши колеги сега, увек ги прашувам зашто не правите повеќе филмови за да пренесете некоја порака што може би ги засега загрозените групи, може би, што и да е, значи, социјални филми. Доставно ми велат, па, на крајот од денот и нас ни е животот супер тука, па и немаме многу теми да разговараме или да ги раскажуваме, што мене ми доаѓа дури и смешно, ама многу ми е мило што можам искрен одговор да добијам од нив. И мене тоа сакав да го ставам и као теза, дека ние на Балканот имаме толку многу убави теми кои што изобилуваат во како да кажам во тематики на раскажување, пошто филмот најпрво на раскажување е алатка за раскажување. Значи ние имаме толку приказни додека овие луѓе кои што се и подобро финансирани тука сега на северот и полека некако снемуваат теми да раскажуваат, а ние гледаме супер успеси со малце финансии. Би сакал само на таа паралела да го добијам и вашето мислење. Што мислите? Докаде може да тераме ние? Докаде може да тераат и другите подобро финансирани западно и средноевропски земји? Дали е суштината финансирањето или раскажувањето? Добро, мислам, па, дека сам сега одговори прашање. Мислам, ти може да имаш раскажување, ако не со финансирање, не успееш да го прошири што раскажување да го разберат. Пред да одговора другите ме интересира, преди ти рече, многу често ти не третираат важни, релевантни обществени прашања. Какви прашања би третирали? Значи, не збориме само за како што ние се сретнуваме на Балканот меѓу етнички ни односи, туку збориме и за загрозени групи, збориме и за
за неемансипирани групи, као што кажавме, нели, тоа е темата на дискусијата, значи не може да го оставиме само на нашите меѓуетнички односи. Значи тука влегува еден голем опус на теми кои што може да влезат во филмот. Само сакам да кажам дека овде поише се фокусираат на тортата, него на тоа што е внатре у тортата. Значи, okay. И мене тоа ми доаѓа интересно, а не само што интересно, туку и малце да, како да кажам, поразително, бидејќи дали на крајот од денот треба да го третираат обштественото како извор на приказни или само да го замачкаат со оваа шминка. Тоа ми беше. Дали има некој коментар? Данко. Искуство. Здраво. Данко. Еден од најубавите филмови ова година јас видев од Чешка. Switching to Албанија. Медврте, нук ошт пуна че наки ми шум тема, а та нук кан тема. Аш габи ми. На ке ми дошта тема пак ма екзотике. Че тјерве ју пелчен. Еде, нјајд сикур Африка. Сепсе име екзотик. Нук ке ми шочни монотоне сикурата. Ја да прате тема тоа на јан пак ма душа. По, ни индр филмат мат мет кти вити, е и кам па шум филмат кад вит, аш ни филм Чек. Ја да оште прбава па чимен мет кагар. Под интернет. The Painted Bird. If you have not seen the film, go see the film. The Painted Bird. Аш прбава па чимен мет кагар, аш брилјан филм, фантастик, режисор Чек. Кукаш кој каже темон, мели либе. Прчка кандо ни дјали джу, джат луфтос дит ботнове. That's it. Like, come and see. New, come and see. Brilliant. So, ка, Бранко, ка те? Па да, впрочем, и го гледав и мој професор го има снимано тој филм и сум ги гледал дели материјалите од тој филм. Апсолут, брилјант. Ја мислам дека е фантастичен, но мислам дека е предиректно соочување со минатото на еден начин. Аш, бала фачи мет калјубно. А не доволно соочување со сегашноста? Или давање на огледало? Филм Версит ја на артист. Мујн ме бо филм прчка дојм. Еде филми, нук дуат джитмон ме па спороси. Аш габим. Okay. Јо чдо филм дот ме пас поросим, таш ме кет филм на кена мендреч, кет сандат или кет нјаз. Јо, псе екзистан филмат експериментал. Може сега да го вклучиме и Сезар Салихи, кој исто сака, може би, прашање и коментар. Да постоје повели Сезар, може да се анмјутнеш. Здраво, здраво на сите. Тош гелден е Сезар. Ош полдук, миру павшим. Това ля джаветон, шум. Здраво, Сергей. Караба се да, ош гледен. Ош булдука джаветон. Здраво, Марија, Небојша. И здраво на сите, Бранко, сите, друг, нема, тие ги знам. Јас сакав да прашам, мислам, реално очекував третата кинематографија да споменете како најударна што се бави со социјални теми. Не знам, Осман Сембене и овакво и аргентинците. Прашањето ми е ова. И кубанци. Кубанците, да. Тие се екзотични. Прашањето ми е ова. Фестивалите, колку имаат влијание во гледање на иднината, тоа е прашање за Небојша и за Джаветон, а за Сергеј и за Марија ми е, мислам и дека се, нели, мои колеги, колку ние сме самокритични и кога ги бираме темите, кога пишуваме со молив или не знам на дактилограф или на лаптоп што и да е, колку сме објективни околу бирањето на темите. Што и да е, пример, од Македонија искочи Селител, кој не е тагиран филм. Од Македонија искочи Ханиленд, кој исто валјда не е тагиран филм.
од Косово искочи Агас Хаус, вакво Зана, порано Шок. Господ, постои моето име Петруния исто така. Овие беа генерално реални теми што на некој начин се вистина. Тоа ми беше прашањето, дали ние можеме, пример, во филмовите да ја дадеме објективната страна или универзумскиот јазик што може било кој, а тоа е правило, прво правило која се прави филм, да разбере некој што е и од Марс, пример. Тоа ми беше прашањето. Оке, има директни прашања кон Ветон и Небојша во врска со успешноста на фестивалите. Можеби ја имам краток коментар на тоа, иако не сум директен организатор на ниједен фестивал, сум упорен посетител. Не за успешност, Артан, него за дали фестивалите носат одредени теми. Разбираш, што пример, на некој начин стануваат прифатливи за режисерите да прават филмови кон тие теми. Дали тие на некој начин превземаат водство? Тоа важи за агенција на филмовите. Дали добро. Е Црна Гора, Косово, Македонија, Албанија, било која добро. Држава. Окей, поведете. Бетон, не беше? Спади само име упрджиќ се зерит. Сај прекет фестивалите, че бајм на, нук мен дој че на кеми да ни рим, пред цилен нјерзет бајм филма, че ме упрану. На фак кеми ни политик, осе практик, што е да јеме мјафта ригороз, е да праноем ветам ни пјес богот филма, че апликоен. Дејса програм е още машам се джуса, още куруме, тентојм што ме хап мунци ми дан, е да ме хап, е да ме едуку, е да ме емансипу на премијет арти филмик. По, а тоа че по интересон се зери се не се фондете, филмите, кандо ни политику не нукади, нукади не се му ими упрджиќе, осе не се кандо ни прджиќе, че дошта, дежо е тијерте, мандој пак, осе се зери еден јат на калзон, се сак, шхапа мандон, се дошта нука куптовал, не баш мир. Ја ми беше прашањето околу визијата на фестивалите, не на Докуфест или на Кина Нова, него општо, мислам, според вашето искуство што го имате како организатор на фестивалот или на другите фестивали, колку фестивалот како поим, нели дека фестивалот зборот е као доаѓа од латинскиот збор феста, кај што не знам се прославува нешто, колку фестивалите генерално, не на Докуфест или на Кина Нова, него општо имаат пример одредени тагирани теми што на некој начин ги даваат на овакво на режисерите. Пример последните кажи го ствари што пример Оскарите ги дадоа како на некој начин тагови, да речеме. По прапошт се ка шум фестивален, бота да ка шум фестивален дружен, да ка по шембо невена интересен филмат што чекам би ме дрејтат ни рио на интересен филмат, да кеми пиес галусе што чекам би ме амбиент, еве сфуми еве пер филмат што дикон дрмиет газетариси хулим тусе еве филми документар, а што чи на кеми ни ништо не. Јам фестивале тиера што ја мат млеј, што кан ситем идентитети не вет, еле ти не се е филмбрс, еле синон, а тие, но што дуд прештатеш, ти тут вун, ти куртам, помендој на ни филмбрс, не се мендон, мешку ме филмин тон на кан, осе на Венедик, па тие те душ ме пас ни та чуј кшто ни тип филми, ни лој филми, и цили и прештатет атуне. Јоќ до филм мундет ме профундун кан, апон Венедик, апон Торонто, апон Берлин. Апон Берлин, але. Прандај, ату ме сигури
варат практика се се чвар филми, чвар филми бан. Пор, витеве т фундит, диса нга филмат Балкан, кан шпрцујат бариерен, еден јан дуке упарачи, еден на Белинале, еден на Венедик, шпресој нејзер мас нејзер, а пам витете ашмет тиен еден на кан. Mendoj që gjithë kinematografia, apo që ajo që mund të qymë kinematografi balkanike, është në një ritëm të ngritjes përmirësimit, edhe unë mendoj që për nëse e vazhdojnë kështu, pa më varsish këtyre problemeve, mendoj që së shpeti do të kemi edhe ma shumë filma, edhe filma ma cilësor, është e pak rahësushme Tash me 10-15 vite më parë, me 20 vjetë për shembull, kur kemi nisë na kemi pas problem, mi gjetë 20 filma për me bërë festival. Tash kemi 5... Okej, dali një bëshë bi sakal da dash kratë po odgovor ili komentar i drugite, i ako nema drugo prašenje, to ko bi zmožalo. На кратко само да мислам кине нова нема некаква тематска политика и мислам дека е тоа добро, затоа зборуваше многу добра Марија, многу добро објасни темата и целосно се согласувам. Значи во таа смисла, значи ми сметам дека е добро за ваков тип на независни и помали фестивали, каде што едноставно знаеме дека постојат, еве зборуваше и господинот Ветон за тоа некакви си да речеме трендови во темите кои што може би се имаат релација и со политиката и некакви политички текови. Тука гледаме да сме целосно слободени, иако од самото прво издание на фестивалот знае веќе јавноста и публиката дека постои една нишка на ангажираност во темите. Значи, не се сите, секако, пред се е добар филм, целта на нашиот фестивал, да имаме добри филмови, меѓутоа, има една нишка на ангажираност во самите филмови и ја даваме таа предност, бидејќи нели промовираме нови автори фестивалот за дебитански филмови, кои што се бават со храбри теми и храбро ги обработуваат тие теми. Така да, тоа може да кажем. Okay, дали Сергеј и Марија имате коментар или не на прашањето за критичноста во однос на изборот на темите, самокритичноста? Јас мислам дека ново прашање... Малце засецкаме, да. Малце засецкаме. Да, мислам дека оно што се зборува, да, е така, с фестивалите често имаат нели како некакви тематски предопределби, некојаш не се ни тематски, некојаш се визуелни идентитети. Тој фестивал избира одреден тип на филмови со сличен визуелен идентитет или некој фестивал одбира поангажирани филмови. Во суштина, мислам дека тоа што го спомна Ветон, дека се кршат тие бариери, се кршат, еве конкретно го спомена Кан, одма ми текна на пред две години имаше еден одличен албански филм, се викаше Да Вен, Комбето, кој што беше по официалната компетиција на Кан. Така што тие текови се менуваат, меѓутоа, за жал тоа не оди брзо и факт е дека се уште, барем од моето искуство, нели, и од искуството на колеги не само од нашиот земја, него и од пошироко со кои што комуницирам Европа, Америка. А од балканските земји се уште некако се очекува да се бават со такви некои, не знам, теми кои што ни ги очекуваат од нас и многу потешко на некој фестивал ќе помине некој проекзистенцијалистички филм кој што доаѓа и она што го праша веројатно Бранко претходно, некој мал екзистенцијалистички филм, отколку да речеме таков филм од Белгија, затоа што некако од Белгија се очекува таков филм, а од нас се очекува да речеме филм за војна или нешто слично. То не значи нели дека не може да постои бленд на тие двете и ако е филмот, ако е добар филм, е добар филм, не нема тука да има проблем дали е ангажиран повеќе или помал. Сергеј? Мислам дека Сезар имаше друго прашање за нас, ама да, мислам дека дефинитивно постојат фестивали кои што се ангажирани на тој начин и постојат фестивали кои што не ги интересира тоа, ги интересира едноставно филмската уметност и мислам дека многу добар пример за ова е, бидејќи сум близок пријател со многу од членовите на Honeyland, они во исто време аплицираа на повеќе места и пред да бидат прифатени за Sundance,
беа прифатени од Берлин, меѓутоа не можеле да ги примат во некоја друга категорија, освен во категоријата за филмови за храна. Така да, мислам дека Берлин е еден од тие фестивали кој што е многу конкретен во какви типови на филмови одбира и го препозна како добар филм, меѓутоа сака го сместат во тема храна, затоа што немале некоја друга тема која што ги интересира. Мислам дека филмот се бавеше со многу теми, меѓу кои најмногу со тема за луѓето и природата, која што е нели сега нова тема која што може ќе се појавува дополнително во фестивалите, од нашиот однос со природата, со планетата Земја. 50 за мене, 50 за пчелите беше мотото на Ханиленд. И во Берлин беше препознан како филм за храна. Така да, дефинитивно има некои фестивали што такви. За прашањето за објективност, Сезар, стварно не знам, дури мислам нека ти кажам нека да, можеме да бидеме објективни, тоа ќе биде мој личен, необјективен одговор на твоето прашање, така да не знаеме колку можеме да бидеме објективни или необјективни во нашиот избор за филмови. Ја мислев во извини пак се поврзав, ја мислев во тематиката на филмот, чим се спомна Берлин, ја да го вакво да го спомнам, каже го Самир Караода со филмот на Мес, исто е феноменален филм што на некој начин беше наградуван и е одличен филм, In the Middle, и мислам, филозофијата генерално ми беше само, мислам, околу бирањето на теми, само да се избегне субјективноста. Пример, ќе дам референца из Целител, дека се бавеше за социјална тема, кај што уопште не беше битно дали или на кој јазик зборат или и на афрички да зборе, а пак немаше тоа да биде битно, што е битно со што се бави филмот. На та објективност зборам. Мислам, ние ко автори малку е тешко да бидеме објективни на тоа што го пишуваме, али на тоа како го гледаме, мислам дека треба да има некој универзален јазик. Исто ко филмот на Самир Карода, на Мес, тоа што ја го видов во тој филм и што е направено преубаво. И другите примери што ги направивме филмовите. Мислам, таму постои одредена себе филозофска интерпретација. Диалектика помеѓу таа објективност и субјективност, која на некој начин се во тензија. Мислам, дека секој филмаджија, секој режисер, секој сценарист се соочува и директор на фотографија цело време со таквите прашања на објективност и субјективност. Мислам дека тоа е отворен процес во кој се цело време се носат одлуки на која страна да се однесе одреден процес. А мислам дека тука имам друго прашање, но тоа сигурно тоа се врзува со нашата тема, но сигурно е огромна тема за дискутирање. Да. Точноста во носењето на тие одлуки во процесот. Може би во таа нота да им се заблагодарам на сите учесници. Фалим дерет Шумветон, фалим дерет Сергеј, фалим дерет Марија да не бојша, а сега да им се заблагодарам исто на forumZFD и Dream Shot, што ми возможија оваа интересна размена вечерва, и се надевам на Dream Shot им посакуваме на томашен успех со текот на фестивалот. Благодарам. На сите фестивали очекуваме во живо со публика да можеме да бидеме присутни и овој момент да го водиме на реална сцена и после да можеме продолжиме со реални пијачки и поинтензивни разговори. Благодарам на сите и фалемендери дживе. Фалемендери, благодарам. Фала ја мене. Фала ви многу, дечки. Надевам се гледаме на следното издание. Успешен фестивал. Фала ви многу, дечки. Фал и да имате повеќе вакви дискусии, кои што кажа Ветон, разговорот, диалозите и се тоа што ќе го смени начинот на кој што ги гледаме и работи. Баш ваквите фестивали се одлично место за таков диалог. Така да нека има повеќе. Фала ми многу, дечки. Фала свима. За прекрасната дискусија. Поздрав. Поздрав. Ајде, чао. Чао.